Da li može bi obviniti od izrazi kajanje i žalenje, odnosno Da, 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 usmrćenje? da. Znači, obvinjeti od cijelo vrijeme, faktički od sama ta slučka, sinoćešnji od nastane, vo šok, vo stres. Дори кога бил во болница да му испитаат нели урина и крв, самите доктори приметили дека не е контактибилен и понудили да му дадат и средства за смирување. И он и се каеше денеска и пред исказот во обвинителството и тука кај истражниот судија. И то, самото тоа му е веќе доживотна казна, ако ме разбирате, само по себе он кога ќе легне секоја вечер на редниве, не знам, 50-60 години, таа стика ќе му излага пред очи. Пошто ова не е посакувано дело, ова не е нешто што се прави с умисла, ова е нешто баш е таква случка која што може секому од нас кој што оди на работа наутро, не дај Боже, на враќање да му се случи. Тоа е таков тип на дело е. Зошто не излегало тоа возилото да види да. Да, затоа што толкав стрес има доживеано што и нозете и раците му беа од земјени. Фактички неговиот другар што се возил со него, тоа е тој што во него име се јавил на брзата помош да дојде, да интервенира. Он не можел ни да излезе од кола. И останал цело време у кола, па најверојатно наредните половина час, додека полицијата не го извадила да го носи на клиника. Едноставно бил укочен целиот. Пошто тоа е голем стрес. Знам дека вака ќе делува, јас како негов адвокат го бранам, меѓутоа, ако се ставите во негова положба, стварно е стрес. Како што и за очевидците, така и за него. Објаснили се колкава брзина возел? Да, према него возил со брзина од 40 до 45 км на час. Нормално тоа е произволна субјективна проценка. Во даден момент, како што он ја сваќа, сега таму ќе има вештачење посебно кое што ќе утврди брзина, меѓутоа со оглед на околностите, движењата на другите коли и не верувам дека е повеќе од 50 на час. Проблемот е што покојната Нели и дечкото од Радовиш, претрачувајќи преку пешачкиот премин, не му бил блокиран погледот од другата колона на автомобили и во тој момент се нашле пред него. Неговата реакција била во моментот исправна и брза, но прекратко за да може да застане. Има ли траги од кочење? Значи, да ви кажам, да, траги од кочење има и не се ни активирани ни воздушните перничиња. Самото по себе ви кажува дека не било екстремно голема брзина. Зашто на таков удар, ако била голема брзина, автоматски тие ќе се активираат двете. Ниедно не е активирано. А возилото е ново. А возилото од предната страна, колку што го видовме, беше целосно оштетено во од ударот. Од ударот. Тоа значи дека бил ударот. Од ударот. Сега, добро, тоа зависи од материјалот што е вграден во колата, хаубата. Ова не е како порано што беа лади, москвичи, лим и железо, ова се пак алуминиум и пластика. Но тоа ќе го оставиме на вештите лица во постапката. Најавивте жалба, што доколку остане, како ќе ја темелите одбраната според тоа што првично ги има обвинителство? Знаете, за да се направи една теорија на одбраната, потребно е да ги имаме доказите кои што се од другата страна. Што значи дека се додека обвинителството не ни извести дека истрагата е завршена, ние не ни имаме пристап, не ни знаеме што е извештачено по поглед на обдукцијата, во поглед поготово ни е битно вештачењето со обраќајно што ќе биде, кој што ќе утврдува брзина на движење, нели параметри. И така ќе ја базираме одбраната. Он сега за сега на некој начин и даде признание, он не избега од таа опција. И факт е тоа, не спорен дека ја уди. Да, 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 може слободно да се свати како признание. Така беше и на тоа уште останува. Не разбирате? Но ако, сепак ќе кажам, обвинителството понуди некоја потпуно поинаква приказка и сценарио кое што за наше сваќање не е соодветна на настанот, тогаш може да продолжиме во постапката до крај. Па да видиме како ќе биде. Тоа е тоа.